Вие можете да замислите каков е секојдневниот живот на жената во политиката, што е јавно изложена, нели, на јавна функција. Мислам дека сите ќе се согласиме дека е пеколен. И едно е јасно. Моите помлади колешки во политиката имаат поинакви приказки. Но за жал не полесни. Ѓаволски е тешко да се биде жена во политиката и кога си млада, и кога си повозрасна. И тоа е идентично. И каде е одговорот? Одговорот е пред се во нас, жените сами. Мораме да бидеме многу одговорни, мораме да бидеме многу поедуцирани, мораме многу повеќе да работиме од нашите машки колеги, ако сакаме да завземеме позиција која што на мажите природно им следува, нели, бидејќи тие се мажи политичари. Но, она што е клучно и што моето искуство го кажува е дека ако не сме сите заедно, особено жените во политиката, заедно со сите невладини организации, значи ништо не можеме да направиме.